Дождот ја прекина жетвата на оризот и им создаде нови главоболки на земјоделците кои имаат една од најлошите жетвени кампањи во последните десетина години. Покрај демотивираноста поради ниските откупни цени кои не ги покриваат ниту производствените трошоци, врнежливото време не дозволува комбајните да влезат во полињата за да го соберат родот, што претставува реална опасност одредени површини да останат неожнеани. Истовремено, големата влажност негативно ќе се одрази и врз квалитетот на арпата, особено во нивите каде има полегнување. Загрижени се и комбајнерите, бидејќи влагата ја забавува жетвата и е причина за зголемени дефекти кај механизацијата. Тоа воедно ја зголемува потрошувачката на нафта и директно влијае врз цената на жетвата по единица површина, која сега се движи околу 1500 денари за декар, но има најави за поскапување. Според проценките на земјоделските стручњаци, досега се ожнеани околу 30% од засеаните површини, иако земјоделците на неодамнешниот протест излегоа со податок дека родот е собран од само 5 до 10% од нивите. Во услови кога во државата под ориз се застапени 4500 хектари, може да се очекува дека жетвата ќе се одолжи и во текот на ноември. Инаку просечните приноси се движат околу 5500 килограми по хектар, што е на нивото од претходните години. Тоа значи дека се очекува реколтата да тежи околу 25.000 тони арпа.